поднесовме барање за преземање на кривичното гонење од страна на државниот јавен обвинител или делегирање на предметот на друго јавно обвинителство, Битола, Гостивар, Штип, од причини што оценивме дека обвинителните акти што се предмет на овие две судски постапки на случајот онкологија се нестручно и непрофесионално направени и дека обвинителството дозволило да предметот му го води стручен советник, без контрола врз него, без правна контрола врз него, дека доказите во предметот не докажуваат никаква вина, дека обвинетиот не ги сторил кривични дела кои што му се ставаат на товар, дека дејствијата кои што му се ставаат на товар не се кривични дела, дека никаква штета не направил, ниту можел да направи, ниту некаква корист некому успеал да му овозможи, ниту пак можел да овозможи, што се драстични работи. И за тие драстични работи побаравме мислење и повторна реевалуација на двата обвинителни акти од државниот јавен обвинител, кој тоа право го има според законот, со аргументи и факти ставени во предлогот. И очекуваме дека тоа ќе го уважи, дека уште еднаш ќе направат комплетна реевалуација на двата обвинителни акти, или ќе побараат дополнување на истрагата, што е исто можно, или целосно ќе ги повлечат. Треба да ги повлечат, според наше мислење, актите и да заврши тука сѐ.